пик Ленин, тоа е на границата на Киргистан со Таджикистан. Всушност е еден од петте врвови во поранешниот Советски Сојуз, кој што е над 7000 метри. И вообичаено се искачува од страната на Киргистан, од кај тоа Памирско плато се пристапува. Всушност е релативно пристапен врв за таа височина. Базниот камп на пик Ленин денеска е со услови кои што може да позавидат дури некои населби, да кажам, во порурални средини. Пристапноста го прави тоа и популярноста, заради тоа што на пик Ленин може до базниот камп, Ачик Таш се вика, на 3600 метри надморска да се стигне со теренско возило. Се нуди се што е потребно за еден релативно комфорен престој. Како е, Пецко? А? Чека да тоа снима. На експедицијата заминавме во тричлен состав. Првично бевме подготвени јас и Петар. Сосема случајно и спонтано ни се приклучи уште еден планинар од Германија, Лукас. Така ја формиравме таа македонско-германска трочлена екипа. Базен камп на пик Ленин. Се наоѓаме на 3600 метри надморска височина. Вчера попладне пристигнавме. Денеска е 24 јули. 8 часот завајле, прилично е топло, супер атмосферата. И ние се осеќаме одлично, имаме високо ниво на сатурација. Одиме сега да појадуваме и потоа ќе направиме една кратка аклиматизација на ова брдо позади. Инаку прекрасно утро. Чисто време, ќе видиме до кога ќе се задржи. После пристигањето во базниот камп, наредниот ден искачивме еден близок врв, се вика пик Петровски, 4825 метри надморска височина, што значи тоа 1250 висинска од базниот камп, не е ни малку, тоа за аклиматизација на таа височина, некој што туку дошол на планината, не е мал залак. Јас и Лукас во еден брз ритам, дојдовме на буквално 20-30 висински метри од врвот и 60-70-80 должински и од таму одлучивме да се враќаме назад. Со Лукас се враќаме од може би 50 метри пред врвот Петровски, околу 4750. Бевме сами горе и ни се случи нешто што го имам слушано само на приказни, од кој што добар дел со трагични последици, односно наеднаш се создаде неверојатно ниво на електрицитет во воздухот, косата се креваше нагоре и сите метални делови почнуваа меѓу себе да пукаат, неверојатен звук, морам да признам премногу страшно, се фрливме во бегање надолу најбрзо што можеме и за голема среќа сме доле во долината. Едно искуство кое што е драгоцено и не би сакал да се повтори. Сушност ова се случува на првиот ден и ние со, речиси без одмор, вториот ден од престојот на планината, буквално во еден здив одиме и го искачуваме овој врв пик Петровски. Што значи, во првите два дена престој на планината ние искачивме 2700 метри денивелација. Еве ми мене на пик Петровски, 4820 според картите. Денеска за среќа тргнавме порано, нешто пред да се влоши времето. Вчера се вративме буквално од ова седло овде, пред врвот. Меѓу тоа беше вистинска одлука, која што ако не ја направевме, веројатно можевме да платиме прилично скапо. После тоа правиме еден ден одмор во базниот камп и се упатуваме кон така наречениот напреден базен камп, кој што се наоѓа на 4400 метри надморска височина, но пристапот до него е прилично долг. Значи, да речеме, се искачува околу 800 надморска од базен, напреден базен, ама тоа во километарско расстојание е прилично долг. Сега сме на околу 4100 метри на еден превој, одиме кон напредниот базен камп, односно камп 1. Пишува дека има околу 7 километри до таму. Од овде, по пат, не ни беше баш наклонето времето, од овде не фати и дожд, моравме да облечеме се на себе, што е водоотпорно.
меѓутоа сега е прилично топло, се исчисти. Ете го, Ленин пик таму. 7134 метри. Откако пристигнавме во напредниот базен камп, го искачивме еден од околните врвови Јухан пик, 5100 метри надморска височина, таму бевме сите тројца заедно, со Лукас и со Петар. Врв Јухин, полу 5100 метри надморска височина, трябваше 2 часа од базниот камп до овде. Ово искачување, малку нов снег, меѓутоа генерално суво нема потреба од користење на терези. Штом слеговме од пик Јухин, Петар ни соопшти дека не се чувствува доволно силен и не беше во состојба да продолжи на Ленин. Јас се обидов да го разуметам, меѓутоа со умерена доза, бидејќи нема силење на планина во ниједна форма и веројатно одлуката беше правилна во дадениот момент. Инако сите се чувствуваме добро. Имаме прекрасен поглед кон врвот Ленин. Така, ќе видиме наредните денови како ќе биде. Овде во моментот немаме интернет и немаме пристап до временската прогноза. Меѓутоа ќе се искачиме малку поуре, каде што веројатно би требало да фатиме мрежа и да можеме да провериме на интернет што се случува или да добиеме некои информации од наши пријатели кои што исто така ја следат временската прогноза. Јас и Лукас на петиот ден, ми се чини беше откако пристигнавме на планината, се одлучивме да одиме од напреден базен камп во камп двојка. Тоа е камп на околу 5500-600 метри надморска. Да го оставиме таму нашиот висински шатор и нешто опрема. Така, спакувани, да не ги отвараме, да не ноќеваме на тој камп, исти оде да се вратиме во напредниот базен камп, што и го направивме, со цел да одмориме колку што е потребно 1-2 дена, додека не се отворат поволни метеоуслови, за да одиме кон врвот. Сабота, 29 јули, околу 6:30 попладне, буквално секој ден, во најчесто попладне има или дошт или снег, но имавме ниту еден убав ден откако пристигнавме. Беше седми ден како бевме отидени на планината. Од напредниот базен камп одлучивме да одиме и да ноќеваме во третиот висински камп на 6100 метри. Штом стигнавме на третиот висински камп, ја распоредивме опремата, ископавме место за да го наместиме шаторот, го поставивме, значи имавме дополнителна работа таму, не е само да влезеш во шатор и да одмараш. Се одморивме и некаде околу 1 по полноќ се разбудивме и почнавме повторно да топиме снег, да спремаме појадок. Со мала комуникација се разбравме дека се чувствуваме добро и правиме обид кон врвот. Ќе видиме како ќе оди, меѓутоа ако е се окей, одиме на врв. Завршниот успон на пик Ленин е прилично долг. Со тој еден спуст што го има од третиот камп кон едно седло па да се продолжи кон врвот, вкупно е околу 1100 метри денивелација. Меѓутоа во километри е околу 6 километри, а 6 километри на таа височина не е мало расстојање со 1100 денивелација, значи луѓето кои што вообичаено одат го доживуваат како долг завршен успон. Се движевме убаво со едно константно темпо, еден ритам, тоа е многу важно, значи немаше осцилации драстични и така со муавети, со да речам еден другарски позитивен амбиенци искачивме на врвот. Шест и пол, седум часа ни требаше до врвот, тоа е релативно брзо искачување. Питом врв е пикли. Значи не е некој суров врв, може на врвот да се остане ако не е времето
многу сил, ветровито, може да се остане и подолго. Не е никаков проблем, има доволно простор на врвот. Од врвот надолу се симнувавме, што се вели, трчачим кораком. Значи, ние слеговме од врвот до третиот камп за малте не околу 3 часа. Тоа е прилично брзо движење. Значи, севкупното време од третиот камп до врвот и назад ни беше 10 на сати. It was hard, definitely. I put some music in for the last ascent, so it was a little bit easier. Yeah, and I didn't care about the time. Се одморивме и си го собравме шаторот, целата опрема, натоварени, тргнавме надолу. Лукас, can you give me a short answer of the question, why do we do this? For Mikael's diploma, maybe. I mean, apart from being completely destroyed, the summit day was really, really nice. I mean, perfect weather. It was a long walk, but we had really nice views. Yeah. And when we started, I mean, I did not feel like we would make the summit, maybe, but it was really beautiful with the full moon and, yeah. I mean. Кога сум во планина, се чувствувам жив повеќе од било каде на друго место. Значи, може да речам, правиме 99,9% од времето други работи, меѓутоа тие 0,1% од времето кога сум во планина. Што поблизу до моите капацитети и граници туркам, толку задоволството е поголемо. Независно од епилогот, не мора да биде искачен врвот. Мислам, врвот е навистина точка. И ако се окупираме со таа точка, може да ни донесе и некои разочарувања. А тоа е на вистина ирелевантно.